порано имавме по улиците дупки, патната инфраструктура во општината Гази Баба беше стара и дотрајана. И сето тоа е асфалтирано, големи, широки тротоари се поплочени. Имаме нови паркинзи, улиците се комплетно реновирани. Бабчор, Ташко Караджа, Лазар Попрајков, Пиронаков, Јани Лукрески, Христо Ботев. Јас сум презадоволен од неговата работа. За Скопје, Коце Трајановски. Заедно можеме повеќе.